Првата посета на НАТО на Димитар Ковачевски како нов македонски премиер помина во знакот на кризата на руско-украинската граница. Главна тема на средбата со првиот човек на Алијансата била ситуацијата која се заканува да премине во отворен судир на источното крило на НАТО. Брисел сега е фокусиран и кон Белорусија, каде се забележува распоредување на 30.000 руски војници и огромна воена техника, потек невиден од деновите на студената војна. Столтенберг ја повтори пораката до Москва. Агресија во Украина, скапот ја чини Русија. NATO continues to call on Russia to de-escalate. НАТО продолжува да ја повикува Русија на деескалација на ситуацијата. Секоја натамошна руска агресија ќе има остри последици и ќе резултира со висока цена. Подготвени сме да се вклучиме во суштински диалог и пренесовме пишани предлози до Русија. НАТО нема да прави компромиси за основните принципи, правото на секоја држава да го избере својот пат и способноста на НАТО да ги брани своите сојузници. Посветени сме на изнаоѓање политичко решение на кризата, но треба да бидеме подготвени за најлошото. Новиот премиер на најновата 30-та членка на НАТО од седиштето на Алијансата порача дека Северна Македонија е дел од сојузот и дека го поддржува територијалниот интегритет на Украина. As a NATO ally, we join calls to Russia. Како НАТО членка се придружуваме на повиците за деескалација и продолжување на дипломатскиот диалог. Стоиме зад НАТО предлозите за одржување тематски средби со Русија за меѓусебните односи, европската безбедност со фокус на Украина, намалување на ризиците и контрола на вооружувањето. Целосно го подржуваме територијалниот интегритет и суверенитет на Украина во меѓународно признатите граници. Како сојузници сме цврсто решени и обединети во одговорот. Оваа порака во Скопје му беше пренесена на рускиот амбасадор во земјава. Како одговор на руското трупање сили, НАТО членките досега одговорија со воена поддршка за Киев и праќање воени единици кон источните членки на Алијансата. Соединетите американски држави најавија дополнително распоредување своји сили во Германија, Полска и Романија, а декларираа и 8500 војници со висока подготвеност како дел од НАТО силите за одговор. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.